Добро утро, ја следите утринската програма на Телма. Во едно од првите изданија во новата година, почитувани, имам чест и задоволство да му кажам добро утро и добре дојде на Ејуб Учак, нашинец кој долги години живее и работи во Турција, прави професионална, политичка и бизнес кариера таму, но секогаш со љубов се навраќа во татковината. Господин Учак, добре дојдовте во студиото на Телма. Добро најдовне. Во најавата спомнав дека долги години живеете во Турција. Колку е тоа долго? Од кога сте таму? Може другите датуми не мислам тачно, не можам да и знам, ама само тоа знам. Од Македонија во 1961 година, во шести излеговни од Лажани, во девети бевне во Истанбул. Ето така, спомнавте, вашето родно место е Прилепското село Лажани. Лажани. Заминувате оттаму во раната младост или детство, уште поточно, и стасувате до, реков, политичка кариера, градите таму. Вие сте првиот градоначалник на една од најголемите и најпознати општини во Истанбул, општината Ејуб Султан, која е само како информација за гледачите, број толку жители колку и нашава метропола, колку и Скопје. Кажете ни нешто, да, накусо, како, каков е вашиот пат? Што ве однесе во Турција и како станавте градоначалник таму? Прво, тачно зошто одавде појдов, не можам да ви кажам, не знам, пошто старите така решеле, татковците, и ни реко, заминуваме за Турција, сигурно во тоа време има некој, како да речам, со помин, некои проблеми да не имаше, и тоа не знам. Ама во Турција, отко појдов, не знам дека големи маки тргавте. Не ви беше лесно на почеток? На почеток ни беше многу тешко. Многу... Не можам да докажам тоа нешто. И колку време ви требаше да се адаптирате и како успеавте да станете градоначалник на една од најголемите општини таму? Прво, долги години работевне. Со работа некаде се што се стасуват. И татко ми ставно ни велеше, кај што живеите, суба и мисли да видите. Јас во 66-та година, извинете ми, во 66-та година војник отидов, во 67-та година војник ме однесува во Америка. Ама нормален војник. Да земаме некој бродој од Америка за Турција. И тога ми мена и видот разменување на место, други нешта видовне, и овие работи како можат да видат, како можат да се успеат, во глата имав мисли. Така. И потоа ја водите општината Ејуб Султан, позната и по исто имената на џамија, една од најпознатите во Истанбул, да. Ејуб Султан џамија, која е една од првите џамији во градот. Од првите џамији во Истанбул. Така. Денеска во општината, долги години после завршувањето на вашиот мандат градоначалнички, парк, изградија парк и го крстија во ваша чест. Прво, ова да ви кажам, после мене се отделе општината на три општини. Бајрампаша се отделе на една страна, Ејуб Султан остана на друга страна, една мала општина имаше, ама се и та се тера во пак оцепте во Ејуб, имаше Кемербургас. Таму имаме на најелитно место во времето моје што се направи во Кемербургас, имат Кемер Кантри, се викат. Местото имат околу, помислави кажувам, се тачно не и преврев, имат околу 900 вили, што е на 319 хектари. И ко се отделе, обштиниве работе. На други мисли, други партии дојде онакла, ама во Ејуб Султан обштинава, јас дека бев прв градоначалник, ја е основев обштината, и на сега градоначалникот, управителите, решеле на моје име отворе еден парк што се викат Ејуб Учак. И кај што живеат многу нашинци луѓе во малото Рами, се викат, пакет од наша страна. Од Македонија кои заминали и се иселили? Од Македонија што се населе. Одите во паркот сега? Ви годи тоа? Па да, некој пат одам. Се шета за мене ми дојде малку згодно. Ја не е многу голем, ама на име и друга партија е сега. Една друга партија за моје име кладе партија. Тоа е голема чест. Голема чест. Фала. Благодарам. Во политика како влеговте? Случајно? Во политика не можам да речам случајно.
што се работеше, за мене не беше достатачно. Ја мислев малу појќе нешто мој да се напред. И јас ко дојдов, од ко се гласев после, мислам, различни некои работи направив, како во Истанбул, што беше многу на лош степен, имаме златни рок во Истанбул, што се дели од Босфорот, близу до Мраморно море, во светов прикажано место е, старите, во старите времена, во Отономската империја. Најлуксузно место ова било, ама тоа беше се поништено, не можеше да се живеет. Морето беше наполнато со земја, со кал, со ѓубре. Во време на вашиот мандат е изчистено и средено? Во времето моје почна да се чистите и се очисте. Тука, тоа што мислев и јас, тука имаше без законски направени околу 660 фабрики и работнички места. Овие сите јурнав. Паркови направив. И сега, после се ова и после тоа што ви даваат таква чест, па го именуваат паркот во ваше име, вие сепак нешто ве влече во татковината, во родната земја. Родната земја ми е блажен. Често сте оди и зошто во Македонија? Што правите во Македонија? Јас што правам, како да речам? Празнично. За мене лично, и не само за мене, за секој. Ние, ко појдовне во Турција, многу технички знаење немаше. Нешто знаевне, само ние дојдовне од Запад. И кај ќе на вечер, ко излагавне од работа, ако име негде малу да одмориме на зелено место, кај шо има дрва или нешто, гледавне само кај шо зајдуат сонце и нас ни е родното место наваму. Со тие мисли стално, вака живеевне. Така. Родново место од срце стално не тргат. А та син ми, имам ја, најмалиот ми е син, стално ми велише мене, татко, уште ке дадоти, не зеде нешто, да купиш да имаме имот. Зборува македонски? Зборува. Вашите поколенија? Да, зборува. Сите зборуваат. Значи, врските со татковината останаа силно? Мене со пруѓата ми е од Срумица, од Мокриево. Ама тие турски зборувале, не знае македонски, ама ко дојде кај нас, кај мене, се научи македонски. Да, и сега македонски. И сега што правите вие во однос на тие традиционални, вековни, добри релации, од политички, културни и економски на релација Турција-Македонија, бидејќи, како што велите, животот вие во Турција, меѓутоа душата вие во Македонија и на тоа? Да, исто така. Животот сега за сега ни е во Турција, ама душата ни е во Македонија. И сега во Истанбул гледате каде заоѓа сонцето, па се велите, таму е дома? Сега веќе знаеме. Сега веќе знаете каде е дома. Тога и не знаеме, сега знаеме. Ја долго време после дојдов во Македонија, ама долго поминан, појќе од 20 години, 15 години помина. Еднош ко дојдов, кој е в село, само со плачење. Солзи ми тече, ја оточи, кога видов селото моје, кај што сум роден. Одите често таму? Сега, да речем, многу често не, ама на 2-3 години, на 2 години, поедно, шо там, и гледам, поминувам. И секогаш е исто емотивно, веројатно? Па исто ми е за мене, тука ми е родно место и тука ми е душата. Сега со што се занимавате во Истанбул, како ви е живото таму? Живото таму, добар ни е. Ти реков, имам 3 деца, сите се мажени и женети. Работите мене ми беа добри. Тие доаѓаат во Македонија? Доаѓаат стално. Убаво се чувствуваат тука? Убаво се чувствуваат. Душата и не ми е двамо во Македонија. Сега вие ја користите ситуацијата, односно тоа што сте роден тука, а живеете таму, и се нудите како своевиден мост, не само за размена на култура, туку и на економски релации, едно време сте и промотор на турските инвестиции во Македонија како подпредседател на Македонско-турската стопанска комора. Имате уште податоци, свежи бројки, статистики. Јас најдов дека Турција е се уште еден од главните трговски партнери на Македонија, меѓу првите 8. А кога станува збор за директните странски инвестиции, се уште и на врвот. Една третина од вкупниот број странски инвестиции во Македонија доаѓаат од Турција. Поправете ме ако грешам. Не, добро. Само нешто сакав пред да влезам во ова преска, ми беше во уста да не ви да кажам, да се докажете, поверете. Да докажам, јас имам едно средно девојче, ми е професор за
на факултет професорјет предават за здравје, за доктор. Медицина. И тоа, ако беше доцент, мене ми велише, татко, оди во Македонија, зборувај, не сакам пари, ништо, да одам месечно по два пати во Македонија за здравје на децата да им предавам. Уште на, и на децата им ја умотвам. Прво тоа сакав да го... И предавали се ја? Не, тоа јас овде им реков нешто на пријатели. Сега, кое време беше, не зборувам, ама на министерот му кажев. Министерот ме тераше во други места да одам, да им кажам, јас се тргнав на страна. Но човек тук... може да со сила да му земете нешто, да му да дадеш. Да и ништо пари не бараше, ќе идам без пари да предавам, само во Македонија нешто да оставиме од нашето знаење или од старото време што сме живееле таму. Силно чувство е верувал, но за нас кои не сме живееле надвор подолг период, не можеме да си го објасниме, да ја објасниме носталгијата. И вака кога ве слушам, секоја чест. Е тоа, дури да не живееш надвор, не можеш да разбереш. Ама тие што одат надвор, прашувајте, ќе видите како е. Дома си е дома? Дома си е дома. Јас 63, сега во 64 години влагам кај сум во Турција, ама уште македонски, мислам, по старите говори, по старите зборови, мислам македонски до некаде зборувам. И убаво зборувам. Зошто ви убаво во Скопје кога дишаме загаден воздух, кога има многу смет на улиците, во Истанбул е почисто? Дува ама, ветер секогаш таму? Да, таму има ветер. Ама стадно, ова не е, како мој име, не е за нашево место. Што мојме да направиме? Ја, што мој е прво тоа ми дојде од рака, господин Ибраим Джевајир, еден ден ми телефонира мене, ми рече, Ејуб, ти си од Македонија, али мојме дојме во Македонија заедно. Мојме, реков, господине. И ја не знаев што мислит. Дојдовне, слеговне во аеродромов во Скопје. Аеродромов уште не беше вака направен, стариот аеродром беше. После дојде турски ТАФ? Па, после. ТАФ тога и беше натре, ама не беше допраен. Реновирано, да. И ко дојдовне во Скопје, слеговне, се качевне в коли, идиме за Скопје. Ми велит мене, Ејуб, овде било убаво место, вашево место, родново место. Ај да видиме да правиме некоја работа. Јас и правиме за тоа сакав да дојде, за тоа го носев вам. За нешто да направиме. И Джевај ова инвестиција, со тие мисли, прво јас го дојсов и прво јас почнав овде. Каков имиќ има Македонија меѓу турските бизнисмени, меѓу турските луѓе? Генерално вака знаат за Македонија? Имаат доволно информација? Не можам да речам тачно. Знаат, ама од кој изигра еден филм, имаше една серија што Довидење Македонија, или ние Елведа и Велевне во Турска Македонија имаше една серија. Таа серија од кој се гледа во Турција Македонија тогај добро се рекламира и мислат народот поар не мисли имаат за Македонија. А генерално вака не само луѓето кои некогаш заминале од тука, поради тоа што релациите се навистина блиски, имаме нели вековни врски. Заеднички. Да, генерално турците ја сакаат Македонија. Турците, да не велам ја сакаат Македонија. Турците за Македонија никој не може еден збор, дош збор да преговори. Јас сум 63 години во Турција. До сега никој пат ни еден збор не се немат лош збор преговарено. Сите Македонија е рачунат како нимно околие. Као Турција и Македонија ставно да биле заедно. Во сите Турци во Македонија, едвака и кој ќе дојде некој кај туристички на места, во секое зборување, ова се зборуват. Од кај се од Македонија, сите се насрана, ти вели, ти си мој брат, дојди насрана. Вам, освен Лажани и Скопје, кое е место во Македонија ви е милено? Не, јас секаде шетам. Мене, ако ме прашаш, ја Македонија и селата и шетав, и градишта. Кај ќе ме прашате во Источна Македонија, во Срумица, во Баландово, Радовиш, ваму секаде сум бил во Берово. Понапред работев јас со господин Дзинго, му благодарам. Неколку пати напред работа, господа го опросит, мислам, почина господин Дзинго. Ама со трговија беше многу чист човек.
А та и немам видено и децата и девојчета него е изетмо идеја кај мене порано, ама сега и немам видено, не знам што прават. Како ви оди сега животот во Истанбул генерално? Имаше председателски избори во мај, повторно Ердоган председател. Слушаме тука вести за растечка, галопирачка инфлација. Каков е животот во Истанбул? Од 2000 и можам да речам и 12-13 година набаво имаше економски мало се расипа животот. Тоа беше многу во. Ама после се расипа. Сега пак почна... Од криза во криза? Во криза беше. Ама сега пак почна на уводовет. Сега е во поарен степен. Не девалвира лирата секој ден? Нема ја и да имат, ама ние шо велиме, за да купуваш силата, беше многу на ниско нивело. Сега покроце се креват нагоре. Така. Сега, турските инвестиции се фино распоредени овде и во банкарство, и во градежништво, и во сите други сектори. Има ли на повидок некоја друга инвестиција со тоа што и натаму сте почесен председател на Македонско-турската стопанска комора? И обратно, дали се зборува за македонски инвестиции во Турција? Се зборуваат стално. Само мене имам нешто, ние сега имаме близо 1 милиард евра трговија со Турција и Македонија. Ама за мене ова не е достатачно. Можеше поќе да видит. Мој една поголеми бројки да дојдит. И од Турција, јас друго нешто мислев стално сакам во Македонија, не само да идат овде само за градежништво и за вакви работи, за производ да се прави во Македонија. Македонија е секаде отворена држава и за мене е као центар. Белград е 500 км, Софија е 250 км, Тирање 250 км, Кајќеович во Приштина е 80 км. Овде за мене е центар за трговија. Од таму најмногу увезуваме машини, машински делови, пластика, памук, возила, електрични и електронска опрема од Турција. А ние, како Македонија, таму извезуваме во Турција железо, челик, камен, гипс и цемент. Најмногу. Што веројатно не достига за да ја заокружи таа бројка од милиарда долари размена, односно да ја зголеми? За мене поќе производ да правиме овде. По мислата моја ти кажувам, не сум јас за овие работи срушник, ама во Македонија, од Турција, во Турција има доволно производ. Ама и во Македонија овој производ да се работи, и за Македонија, за овде што живеат народов да имат доволно работа и производов во други држави да се продават. Како што ја спомнувате оваа милиарда во однос на трговската размена, имате бројка на директни турски инвестиции во Македонија од осамостојувањето на ОМ? Да, да, во МАТО ја ова. Овде јас сум мислел во МАТО, во Трговската комара. Така, најдов статистика дека во 2022, само во првите, во 2022 година, 66 милиони американски долари годишно да се турските директни инвестиции. Значи, тој тренд не запира. Македонија и натаму е актуелна за турските бизнисмени. Како почва за информирање? Стално активна према Турција. Не, немаме тука нешто да велиме. Ама јас сакам уште поќе да има. Имате сознание за некоја нова инвестиција на скоро во 2000 година? Сега имаме во Турција друга мака, имаше други работи што има в неземјотресов мало. Минатата што година? Се, да. Бо, тоа ја запре Турција, пошто сите сили отидоа таму. Близо околу 600 000 кучи се поништени или урнати. 50 и неколку хиляди жители, народ умре, почина. Ова беше катастрофа. Голема, да, од невидени размери. Кога станува збор за турско-македонските односи, не го спомнавме уште и туризмот. Иако турските туристички хотели и места се многу атрактивни за македонските патници, не знам обратно како е. Мало... Иако и Охрите мека посетена од голем број турски туристи секоја година и станува се попосетено не само Охрид и Скопје. Веројатно и тука треба има простор да се димензионира тоа во нагорна линија. Тука имаме други проблеми. Ние дека во Европската заедница турка не е влезена, имаме проблеми што сакаат да идат во Македонија со коли, да шетаат или со автобуси, со коли за себе. Македонија е близо од Истанбул до Скопје, тачно 800 км.
Од нај во Турција кој во другите градови како во Трабзон, Ризе, Конја, Анталија. И Анталија е 800 км, негде е 1200 км. Имаме и редовна линија со Turkish Airlines, имаме и... И ще, со, и ама сефтините... нешто од Турција друго барам ја. Од турските фирми во Македонија, на македонци ве имидит скапо во Турција малу да за туризм, на шетање. Јас барав народов да и носат, државата да и пренесуат без пари таму, што сакаат, нека платјаат кај ќе одат, ама авиониве турската држава треба да и прајат за туристичките места, во туристичките времена, фирмиве да и прават без пари да и носат, да и донесуат вам. Така. Ваша... Ова ми е мисла. И друга желба за 2024 година во однос на турско-македонските односи? За Турција и за Македонија, Господ само арно да дајте да напредуваме и малу трговијава да биде на поголем степен. На секаде поздрав. Дај Боже да биде така. Господин Учек, ви благодарам многу за гостувањето во утринската програма. Ја ви благодарам. Фала.